Некои велат дека тетоважи прават неморални, несериозни и агресивни луѓе. Вистина или предрасуда? Предрасуда. Зошто? Можеш да си се експресираш како сакаш, не мора да значи дека си агресивен. Предрасуда. Зошто? Тоа е начин на изразување, еден вид начин на уметност и мислам дека секој си прави тоа што сака со своето тело. Фактички тетоважата треба да е тоа што се си ти, да ти искаже тебе. Може да е со добри намери, добра порака. Тетоважи прави или пирсови, секој што сака да си направи тетоважи или пирс, тоа е само одраз на себе си, не мора да значи ни неморално нешто, ни лошо. На крајот на криштата тоа е сопствена одлука на некој човек, не мора да значи дека тој е некој насилник или нешто слично. Што мислиш? Предрасуда. Зошто предрасуда? Голема. Не може тетоважа да одреди карактер на човек. Предрасуда, дефинитивно. Зошто предрасуда? Тетоважата сметам како украс на телото и доколку нешто треба да има значено во твојот живот, да си го обележиш на телото. Во денешно време не. Денеска тетоважите и пирсингот мислам дека се повеќе уметност, тренд и дел од мода. Внимание, зборуваат граѓаните!